Католиците од Косово одржаа Божиќна миса во катедралата Мајка Тереза во Приштина. Молитвата беше посветена на сите оние кои го следат патот на Мајка Тереза и им помагаат на луѓето кога тоа им е потребно. Катедралата Мајка Тереза беше отворена во 2010 година во чест на мисионерката, која е родена во Скопје и потекнува од косовско-албанско семејство. Косовски муслимани исто така присуствуваа на мисата заедно со нивните сограѓани. Индискиот премиер Нарендра Моди се сретна со афганистанскиот претседател Ашраф Гани во Кабул, при што двајцата лидери ја отворија новата парламентарна зграда. Индија овозможи техничка и финансиска поддршка за изградбата на зградата, која чини околу 220 милиони долари, која според двајцата лидери е символ на пријателството меѓу Афганистан и Индија. Говорејќи пред пратениците од парламентот, Моди ги повика сите земји од регионот да соработуваат во борбата против тероризмот. And Maulana Barkatullah.